Имајте убав ден. Се гледаме. Овие избори сами пред себе се предизвик во секаква смисла на зборот заради промените кои што ќе доаѓаат во нашата држава, секако дека од каде ако не од Охрид, тоа е најдоброто место да започне. Очекувам да има промена, граѓаните да излезат во едни фер и демократски услови, да го дадат својот глас и секако подобриот вече нека победи, а она заради кое што треба да гласаат, секако дека е позадината која што ја носиме сами пред себе како кандидати генерално, секако и јас, без никаква црна дамка, со многу проекти, енергија, визија и секако функционален Охрид во една сосема друга, поинаква смисла на зборот од него што сме го гледале во изминатите 30 години.